начинот на кој што денеска се поврзуваат децата и комуницираат е променет, бидејќи оние вообичаени развојни начини кои што се соодветни за периодот на детство и на адолесценција, некако не им се извежбани, односно не ги усвоиле тие вештини за комуникација. И сега тој процес оди доста побавно, бројот на нивни пријатели е многу поограничен од она што ние вообичаено го знаеме и го очекуваме за нивната возраст. Многу потешко ги формираат контактите и многу полесно им е да се повлечат и да се изолираат, затоа што таа социјална интеракција подразбира, нели, да бидат мотивирани, подразбира и да бидат изложени на ново и непознато.